Јас сум од училиштето Гоце Делчев, сум 9 одделение. Доравме тука за да го посетиме саемот во економското училиште. Бевме да ги разгледаме сите училници, беше убаво уредено, имаше и нови компјутери. Многу убаво не прошатаја, ни раскажаја се како е. Ни подели и флаери, не запознаа со неколку предмети, со некои смерови не запознаа. И, но јас сакам, немам јас по-други мислење за да се запишам, но сепак можам и да размислам за економско. Кој профил вака ти се допаѓа тебе, например, од ова училиште? Ако... Како, кој смер? Да, кој смер? Па економскиот техничар, нека повеќе може да... повеќе со пари се работи. Така. Имаме финанси доволно, ни известија дека ни помагаат за дека има дуелни, дека може да се работи во исто време пракса да се има и да се учи. Што може да се работи човек како би се би бил еве во тој смер, во тој профил? Например, нотар мислам дека може. Не знам друго. Банкар. Шалтерски работи и така. Идам од Гоце Делчев училиште. Прошетавме на цело училиште и ми се допадна повеќето смерови. Не знам дали ќе се запишам овде, ама имам во план. Па не сум толку сигурен, ако се запишувам овде би требало да истражам малце. Така, а што на пример ти е нудат за на пример за да се вработиш во Инина? Што на пример вака е интересно? Видечки да имаме економски факултет и така натаму. Што е вака интересно? Што би можел да станеш ти во Инина? Еве, што сакаш да бидеш во Инина, ако би бил тука? Би можел, би сакал да бидам на пример во правниот, во правната смер. Би било за мене интересно. Зошто? Што може да бидеш како адвокат, можам да бидам судија. Дојдовме во економско, поради саемот што се одржува денеска и што видовте? Видовме многу штандови, ни дадоја исто така и флаерчиња и да го посетивме внатре училиштето и така. Кои сферови тебе вака ти беа најинтересни? Најинтересни ми беше правниот техничар и исто така економскиот техничар и најголем впечаток ми стана. Што овие правни техничари што кажаја, што треба да се учи за правен техничар? Па најмногу се учи за адвокат, за правото, нотар исто така, правник и во главном тоа. Ти си кое одделение и каде планираш да се запишеш во средно? Јас сум 9-то одделение и учам во Гоце Делчев и планирам да го продолжам моето учење овдека во економското училиште како економски техник. Ама, не веќе. Јас сум Александра Јосифовска, ученичка од економски смер, економски техничар од трета година. Нашето училиште нуди можности со тоа што имаме добро образование. Имаме практична настава која започнува од трета година, а за дуалната паралелка од втора година. Во реални компании имаме директен контакт со компаниите и со работодавачите. И исто така се нуди за дуалните паралелки стипендија од 3000
заради 500 денари. Исто така учествуваме на многу надпревари, имаме освоено многу награди, посебно на масум надпреварот. 9 години во маркетинг план сме прво место, а исто така и во другите, на други надпревари и насоки од маркетинг планот. Исто така и сме дел од Erasmus Plus програмата, што нуди на учениците да го прошетаат светот, да учествуваат во различни проекти, а исто така нашето училиште е домаќин на многу програми од страна Erasmus Plus. Исто така имаме и практична настава во странство, како што се сега заминати 12 ученици од економското училиште во Грција на практична настава. Нашиот смер е банкарски техничар. Ние сме четврта година и ова година завршуваме. Во нашиот смер има доста определени предмети што се од економска гледна точка. Нашиот клас беше мал клас и ние сме последна генерација во на банкарски техничар. Да. Жалиме, но повеќе нема да ги има овој смер, но има стварно останати многу прибави смерови што можат сега полумотранти да се запишат за војнина за да учат во економското. Тоа е стварно добар избор ако се запишат тука. Зошто е добар избор? Оти има и пракса што е во надвор од училиштето, што се изучува што се оди и има и доста надпревари како масум што се како има и размена на ученици исто така да и Erasmus. Зошто идните осмоделенци основци би се запишале би го избрале ове економското училиште како можност за да учат во ова училиште. Како прво поради професорите, оти стварно се прекрасни сите и многу се трудат за да ни го пренесат нивното знаење и да не научат и како друго има стварно премногу активности што се како шатање и многу шатање има. Надвор држава како размен ученици. Има в Италија се оди Грција вам таму. Така и може да се научи да, да, да се запознаат плюс, да. Нови и култури и претпоставувам да, исто и можност да се познае нови луѓе. Така нели? Во нашето училиште имаме ученички компании кои што се спонзорирани од Junior Achievement Македонија. Кој се занимава со предприемништво за млади. Учениците можат активно да учествуваат во тие компании и својата креативност и идеи да ја претворат во реалност. Ние имаме ученичка компанија со која што ќе настапуваме на националниот надпревар во Струга. Нашата компанија е Корвирал и се занимаваме со производство и трговија со лекови. Имаме каталози, можете да разгледате какви производи нудиме. Повелете, разгледајте. И воедно ние ќе ви пополниме фактури. Можете да видите како се пополнува фактура, тоа ќе ви треба во економско. Една парча или? Две. Добри, што се на реприци. Добро. Овде се пишува број на фактура, пример број 10. Овде се пишува за вашата име и презиме, сега ми треба. Никола Талески. Овде се пишува како ви ги испорачуваме материјалите, пример со воз, со камион или со пошта. Како сакаш? Со пошта. Овде се пишува поштенски број, пример број 20. Овде се пишува редниот број на производот. Број 1, прво е за ракавици. Одбери кои ракавици? Овие. Овие. Се пишува назив на материјалите, ракавици. Летачки ги става. Каталог број 1, налог број 1. Единица мера, овде се пишува дали материјалите се на парче или во кутија. Овие се во кутија. Количина, колку кутии сакате? Една кутија. Една кутија е 260 денари. Износ се пресметува количина по цена, значи 260 денари.
друг материјал? Не мора. Не мора. Овде се клава дебела линија за да се издвојува скупниот износ од останатите цени на производите. Еве овде, пошто е 260 се пишува, скупно имате за плаќање 260 денари. Овде секогаш се подпишува продавачот кој ви ги продава производите. Во моментов јас. Овде вие, кога ја примате фактурата, вие се подпишувате овде. Можеш да се подпишеш. Нова не сликава е. Сликава. Дай брати да се Јас сум Илчо Ордановски, професор по економски предмети, а воедно и координатор на практична настава во нашето училиште. Практичната настава игра многу важна улога во образованието на учениците, бидејќи покрај теоретското и учење, практичната настава досега најмногу резултирала со знаење и вештини кај учениците. Учениците се оспособуваат со вештините кои што ќе ги стекнат во практичната настава. Практичната настава се изведува во неколку модели во нашето училиште. Значи, оваа година имавме сајм на училишни компании, на кој што сајм се представуваа ученици од четврта година и во рамките на предметот практична настава формираат своја компанија, водат свој симулиран бизнис и се представуваат на сајмот. Додека пак во другите модели на практична настава имаме можности да се изведува феријална практика во секоја година, прва, втора и трета, во сите профили во училиштето, но исто така и во практичната настава е сменета и е направено да не се држи во училница, туку да учениците работат во некоја компанија. Е, сега знаеме дека во економската и правната струка во секоја компанија треба економисти и правници, па така соработуваме со многу компанији во градот, над 20-тина компанији од приватен сектор, од јавен сектор, исто така и сметководствени бироа, во кои што учениците ја изведуваат практичната настава, конкретно предметот учење преку работа. Во овој предмет учениците работат во компанијата еден ден во неделата. Изведуваат практична настава и стекнуваат своји вештини во работењето во економската струка. Исто така, можам да кажам дека и новиот смер е трговија и дигитален маркетинг е сосема привлечен, каде што учениците ќе можат исто така во такви компании да изведуваат практична настава и како спој на информатиката и економската наука да бидат успешни продавачи, да се отворат свој бизнес на платформите, на мрежите и зошто да не еден ден да бидат да се стекнат со своје богатство. Моментално со околу 23 компании. Нас ни требаат и уште повеќе компании, бидејќи сега новата програма ќе дојде до четврта година. Значи, уште повеќе ќе ни требаат компании каде што треба децата, учениците да изведуваат феријална практика. А како продолжение на феријалната практика и во текот на наредната година, пак ќе се изведуваат учење преку работа. Скоро во истите компании. И со адвокати соработуваме, значи адвокатски комори, ги носим учениците и на практична настава во судот, правната насока. Значи, имаме ние потреба, ова е повеќе до фирмите кои што сакаат да примат ученици на пракса, да ни се обратат и да склучиме договор, меморандум за соработка, за да можеме да му испратиме ученици на практична настава. Преку отворениот ден на училишни компании во Соепту Кузман Јосифовски Питу Прилеп, полуматурантите денеска имаа можност да се запознаат со програмите, плановите и новите можности кои ги нуди ова училиште. Средношколците од нашето училиште ги презентираа своите способности на традиционалниот саем на училишни компании. Ова е одлична можност за промоција на училиштето и нивните профили после еден долг период на ковид пандемијата и мерките кои беа воведени од самата пандемија.
Нашето училище разполага со голем капацитет на практично опремени кабинети за практична настава, кабинети во кои што се одвива непречено наставата, подготвена со смарт табли, со електронска технологија на највисоко ниво. Значи, нашите ученици имаат можност тоа што го работат на часовите по теоретска настава, истото да го спроведат и практично во кабинетот за практична настава, но и во реалните компании кои што се во секојдневна соработка на нашите ученици, со реалните компании, со работодавците кои што практично го проверуваат она што се учи на час. Во нашето училиште фигурираат 5 профили, односно 6 профили, бидејќи од оваа година воведуваме уште еден профил. Значи, техничар за електронска трговија и дигитален маркетинг, тоа е новиот профил за кој што се надеваме дека ќе имаме голема заинтересираност. Потоа имаме паралелка економски техничар, дуална паралелка, која што во прва година се запознава повеќе со теоретските делови од наставата и веќе во втора година нашите економисти техничари од дуалната паралелка одат практично на работа во реалните компании кои што ни се партнер компании. Исто така треба да напоменам дека економската паралелка дуална е и спонзорирана, односно тоа се деца со стипендија кои што земаат 9 месеци 3500 денари стипендирани ученици. Потоа ни следи економски техничар и бизнис администратор, правен техничар и продавач, референт за продажни услуги и асистент деловен администратор. Нашево училиште, покрај тоа што располага со сите овие отворени паралелки, во секое време сме отворени за соработка со родителите, да даваме секаква информација која што не им е јасна, бидејќи ова сепак е еден нов вид на настава, например, техничар за е-трговија и дигитален маркетинг, нов профил. И секој родител кој што сака да се информира подетално околу било која струка во нашево училиште, може да дојди во било кој период во денот и нашите професори, стручноста на нашите професори, ќе им помогне да им објасни сите недоразбирања што се однесуваат до профилите и новите профили во нашето училиште.